Веле се посебно горд на борбата против најголемиот загадувач што пилницата, во која што се обединија сите граѓани на Општина Велес, без разлика на нивна партиска припадност, без разлика на нивен социјален статус. Тоа што сега Советот на Општина Велес, односно локалната самоуправа го спроведува, е волјата на граѓаните на Велес во согласност со законските норми, законските прописи. Спроведувајќи оваа процедура, Советот на Општина Велес веќе од предходно имаше донесено нацрт измена на Генералниот урбанистички план, која што е прва фаза до конечното носење на новиот генерален урбанистички план кој треба да предвиди заштитно зеленило на просторот кој што сега се наоѓа топлиницата. На последната седница на Советот, заради завршување на целата процедура, ние донесовме измена во програмата за изготвување на детални и генерални урбанистички планови на Општина Велес за 2013 година, бидејќи сега очекуваме, односно планираме, согласно процедурата, да го доставиме нацрт Генералниот урбанистички план во Министерството за транспорт и врски. По добивањето на позитивното мислење од Министерството, Советот на Општина Велес е тој кој што во согласно со своите ингеренции ќе го донесе генералниот, дефинитивниот генерален урбанистички план, каде што веќе на тоа тло, на таа позиција нема да стои тешка и загадувачка индустрија, туку ќе стои заштитно зеленило. Ке се надеваме дека наскоро за топлиницата ќе можеме да зборуваме во минато време. Одиме ние на други актуелни теми. Неодамна со одлука на владата офицерскиот дом и беше отстапен на општината, како ќе се користи? Точно на 27 јуни Општина Велес конечно го доби во владење, во собственост и во користење поранешниот офицерски дом. Идејата, односно визијата на Општина Велес е од овој офицерски дом да направи еден репрезентативен објект, односно градска куќа, во која што градска куќа ќе функционира салата за склучување на цивилни бракови, односно за венчавки, каде што градоначалникот ќе има своја репрезентативна просторија за прием на странки, за прием на дипломати и така натаму и така натаму. Дополнително, дворот кој што функционира околу зградата на поранешниот офицерски дом, кој што сега е ограден и е во една руинирана фаза, ќе биде пренаменет во паркова површина која партерно и хортикултурно ќе се уреди и бидејќи се наоѓа веднаш до младинскиот парк и веднаш до ново изградената сала на театарот, кој што треба да се пушти во употреба до крајот на годинава, ќе представува една убава целина како катче за користење на граѓаните на Велес. Само да напоменам дека Општина Велес со реконструкцијата на оваа локација на офицерскиот дом започнува уште утре, односно уште утре влегуваме со службите, нели, со јавното комунално предпријатие Дервен и почнуваме со отстранување на старите дрвја, отстранување на оградата, како што кажав, и понатаму целосно финализирање на проектот. Може ли да зборуваме за рокови? Кога ќе може да видиме новата градска куќа? Новата градска куќа, како куќа, ние се уште имаме изработено неколку верзии за нејзиниот изглед од архитектонски аспект, кој што верзии за дефинитивниот изглед, како што најави градоначалникот, ќе бидат ставени на јавен увид и на една јавна расправа за граѓаните да можат да учествуваат и самите во креирањето на тој дефинитивен изглед. Општина Велес веднаш ќе пристапи кон изработка, уште, нели, изградба на зградата, уште во текот на наредната година. Така, ајде, нека почнат прво градежните работи, па потоа ќе зборуваме за заокружување на проектот. Општината го доби и градскиот стадион, тој во моментов и не е многу функционален, што значи дека ќе треба и тој да се реконструира. Општина Велес на својата територија имаше еден фудбалски стадион, градски фудбалски стадион, кој што наистина представуваше гордост во минатото. Се помеѓу фудбалерите важеше за втор најдобар стадион на територија на Република Македонија, меѓутоа низ еден лавиринт на правни закони и собствености се доведовме во ситуација во изминатиот период тој градски стадион навистина да се доведе во една руинирана состојба. Ние подолго време, десетина години, се обидуваме да ја добиеме како локална самоуправа собственоста на стадионот, за да можеме да пристапиме кон негова реконструкција, кон негово осовременување. И конечно, на 17 јуни со одлука на владата, го добивме во собственост фудбалскиот стадион. Дополнително, во меѓувреме, бевме во преговори
со Фудбалската федерација на Македонија, која излезе во пресред да донира вештачка трава за стадионот, која што вештачка трава треба да овозможи стадионот да добие повисок ранг, за да може да биде оспособен за надпревари од меѓународен карактер. Обштината влегува како партнер, Фудбалската федерација ќе ја донира, веќе е склучен таков договор, ќе ја донира вештачката трава, обштината ќе го реконструира, ќе го осовремени просторот околу самата трева, односно атлетската патека, просторот за собликување, односно кај што престојуваат резервните играчи, а во иднина сме на размислување да понудиме преку проект на јавно-приватно партнерство, доколку се најде заинтересиран инвеститор, реконструкција на трибинскиот и подтрибинскиот простор. Се со цел фудбалскиот стадион да биде еден навистина репрезентативен спортски објект. Во меѓувреме, преку јавното комунално предпријатие, ќе пристапиме кон одстранување на старите дрвја, одстранување на оградата која што веќе е во фаза на рушење и, нели како што кажав, реконструкција на веќе постојачките капацитети на стадионот. Господин Колов, наскоро на Велешкица возачи кем се улесни движењето низ градот благодарение на новото сообраќајно решение. Ајде нешто повеќе за ова. Општина Велес во минатиот период изготви неколку верзии, неколку проекти, различни проекти за подобрување на сообраќајниот режим во самата општина. Тие неколку проекти беа дадени на јавен увид, беа дадени на јавна расправа, се чекаше мислење и од јавноста, проценка на јавноста, проценка на министерството, нели, и сега сме во фаза да можеме да очекуваме и дефинитивно беше избран дефинитивниот проект од неколкуте понудени, и сега сме во фаза да чекаме само согласност од Министерството за транспорт и врски, после која согласност ќе пристапиме кон реконструкција. Предвидени се два кружни текови. Едниот е на популярно наречената позиција кај Авона, Велешани ја знаат, едно тесно грло на вистина во сообраќајот во Велес, е една опасна точка. Второто е на самиот влез на градот, каде што исто така представуваше една опасна точка при влегувањето во градот. Сега ќе се предвиди со едно решение со кружен тек да се подобрат условите за сообраќај во тој дел. Дополнително предвидено е воведување на двосмерен сообраќај на потегот од новиот театар до зградата на поштата и воведување на светлосна сигнализација која што ќе овозможи одвивање на овој светлосен, на овој двосмерен сообраќај, што ќе го олесни пак и пристапот на граѓаните до највисоката здравствена институција, односно до општата болница. За да се спречи миграцијата од помалите до поголемите градови, потребни се нови инвестиции и нови работни места. Може да се пофалите со нова инвестиција и за колку точно работни места станува збор? Општина Велес, врвен приоритет за своето функционирање, за локалната самоуправа, гледа во локалниот економски развој. Ние сите проекти кои што ги спроведуваме се во насока на овозможување на подобра инфраструктура, во излегување на пресред прво на потребите на граѓаните на Велес, меѓутоа и како необходен предуслов за овозможување и на локален економски развој. Дополнително, Општина Велес во правец на креирање на таков локален економски развој утврди два приоритети. Првиот приоритет е развојот на индустријските зони, при што во Општина Велес веќе функционираат две, а во фаза на изработка сме на трета индустријска зона. Во Општина Велес веќе функционира индустријската зона УЗУС, која што е за мало стопанство, за лесна индустрија, како и индустријската зона Речани и Речани 2, исто така за лесна и незагадувачка индустрија. Во индустријската зона УЗУС токму денес беше отворен еден погон од текстилната индустрија, на приватен инвеститор, државен на Република Македонија, каде што очекуваме да се вработат околу 100 граѓани на Велес. Чекор по чекор, сметаме дека нови начин ќе овозможиме што поголем број на граѓаните, а најдат работни места, отварање на што поголем број на мали и поголеми предпријатија и креирање на локален економски развој. Како што кажав, Речани 2 е една индустријска зона која што ни интензивно е развивана.
А во овој момент почнуваме со изработка на елаборат, односно геолошки истражувања на почвата на локацијата Караслари. Тоа е на самиот автопат Скопје-Гевгелија. И едно навистина атрактивно место кое што сметаме дека со развој на една индустријска зона ќе биде интересно за потенцијалните инвеститори како од земја, доминантно нели се надеваме и на странски инвеститори на оваа локација. Поради добрата циркулација, близината на железничка пруга, близината на аеродромот, автопатот, како што кажав. Кога пред извесно време господина Чебиев не беше гостен во оваа Македонија, спомна дека еден од приоритетните проекти ќе биде патната инфраструктура. Можеме ли сега да зборуваме во бројки? Колку улици добија нов лик, колку патишта се реконструира? За само овој период, од почетокот на година, реконструирани се 14 улици, при што е пристапено кон асфалтирање, бетонирање или поплочување со бехатон плочки. Делес има специфична конфигурација, повисоките делови од градот не можат да бидат решени улиците со асфалтирање, меѓутоа затоа таму пристапивме кон поплочување со бехатон плочки, што е еден, да кажам, од една страна модерен начин на реконструкција на улиците, од друга страна па добро се вклопува во тој еден традиционален амбиентален изглед на повисоките, постарите делови од градот. Кажав 14 улици, 6 се бетонирани, 5 се асфалтирани и 3 се поплочени. Меѓутоа, ние при оваа реконструкција пристапуваме на територијата на цела Општина Велес. Ова е кога станува збор за улици во Општината. Дополнително интервениравме и во неколку населени места кои што влегуваат во доменот на Општина Велес. Интервениравме во селото Иванковци, се интервенираше во населбата Превалец, интервенираше во селото Горно Ризори, селото Мамутче и така натаму и така натаму. А и на тема култура накосо. Кога се зборува за Велес, веројатно првата асоциација на тема култура се Рациновите средби и фестивалот на античка драма Стоби, кој што секоја година носат се поголем број на посетители. Стоби е веќе во тек. Да, Стоби е веќе во тек, токму денес треба да биде третата представа од Интернационалниот фестивал на античка драма. Отварањето на фестивалот беше во саботата со гостувањето на турскиот театар, односно градскиот театар од Истанбул, една навистина високо буџетна представа со силна и скапа продукција. Денес гостува драмскиот театар со представата Евридика, и јас би ги поканил и граѓаните на Велес, меѓутоа и тие од околните општини, па и од Скопје, да дојдат и да го посетат вечер античкиот театар во Стоби и да присуствуваат на еден навистина квалитетен културен настан. Пред да ви се заблагодарам за учеството во оваа Македонија, ќе ве прашам уште нешто да се поврзаме со прилогот кој што ќе го погледнеме во предложение. Името на градителот и неймар Андреа Дамјанов има многу значено на Велешани. Пред некоја време одбележавте 200 години од неговото раѓање. Така, значи станува збор за име на еден неймар, еден градител кој што е значено не само за Велешани, туку и за Република Македонија. Станува збор за неймар кој што потекнува од едно од велешките села и кој што со своите градежни активности, со својата активност, нели, навистина има придонесено за македонското културно наследство. Токму главната црква во Велес, Свети Пантелеймон, кој што е инако и заштитник на градот, е негово дело. Станува збор за црква која што како архитектонско дело представува едно навистина специфично дело кое и по архитектурата, меѓутоа и по акустичноста, по изработката внатре, ја споредувате со Миланската скала. Тоа заедно ќе го погледнеме на прилогот. Ви благодарам за гостувањето. Меѓу другото и од Асоциацијата на архитекти бараат ликот и делото на Андреа Дамјанов да биде заштитено од државата. Државата да го сочува името и делото на неймарот и градите во 19. век Андреа Дамјанов, собараат членовите на Асоциацијата на архитекти на Македонија. Црквите кои мијачкиот градител со својата тајфа ги градел се сметаат за бисер на сакралната архитектура на Балканот и затоа не го зелува во некои книги да стои дека тој, големиот Дамјанов, е неймар од Србија. Имам во мојата лична библиотека публикација во која пишува чувени
српски градител 19. века Андреја Дамјановић. Постоји материјал да дадат во Академијата да го рецензираат и да евентуално реагираат. Ние не реагираме. Значењето на Андреја Дамјановић за архитектурата е огромно, тој тој учејќи од своите предци создал дела кои што го надминуваат и денешното време. Андреја Дамјановф доста добро е познавал византијската архитектура и се надоврзува со сите архитектури за храмови низ Европа, како од своето подноблје, тој црпе многу идеи и ги склопува. Во својот градителски век, Дамјановф со својата тајфа изградил околу 40 цркви, тоа во Македонија, Србија, Босна и Херцеговина и Бугарија. Од црквата Свети Пантелеймон, едно од најпознатите дела на Неймарот Дамјановф, архитектите предлагаат Македонија да востанови Балканска награда, која што ќе го носи името Андреја Дамјановф. Во годината кога се навршуваат 200 години од неговото раѓање, архитектите за прв пат гласно проговорија за потребата од заштитата на ликот на Дамјановф, но и неговите дела како национално богатство. Одиме и во Прилеп. Градот овие дена забрзано се под...